Кум е дека е пак. Старата инвалидска количка пред куќата на улицата Питугули во Охрид сведочи за тажната судбина на 11-годишниот Илче, болен од церебрална парализа кој само за еден месец го напуштија двајцата родители. Руинирани соби, нехигиена, неподнослива миризба и нечовечки услови. Вака изгледа домот на детето кое заедно со неговата мајка како лица со попреченост биле препуштени сами на себе. Само првите соседи кои живеат на катот веднаш под нив подавале рака за помош. Раскажуваат дека мајката од 19 јули до вчера не се вратила дома, а таткото заминал пред еден месец, но тврдат Илче не останал без грижа ниту еден ден. Тие 4 дена детето го гледам и јас и сопругата моја. Сигурно не ме нормално. Организирав жена да дојде од село Велгошци и понуди пари да ја патам да го искапе детенцово. Прифати жената, ми рече во 3 сатот, се дојде, жената се го искапи. Соседот ја пронашол мајката во едно охридско село и ја вратил дома. Таа, со нивна помош денес го расчистуваше домот и рече дека е среќна што Илче ќе биде згрижен. И пред родителите да го напуштат детето, соседите повеќе пати барале помош од Центарот за социјални работи во Охрид, а и откако исчезнале и мајката и таткото, пријавиле и во полиција. Предходно одеме во Центарот за социјална работа лично јас и сопругата моја, да ги замолиме преземе нешто за детенство, бидејќи да не ни умри во куќа. Што ви веле? Преземаме мерки, немало место, немало домој, куки и така натака. Но немало реакција од институциите се до завчера, кога на иницијатива на Министерот за здравство Венко Филипче, Илче беше сместен во детската клиника во Скопје, а потоа ќе биде згрижен во мал групен дом во Демиркапија. Од домот на Илче до Центарот за социјални работи има само 200 метри, но патот на момчето до институционално решение е многу долг. Дали Центарот за социјални работи навреме реагирал или не, не добивме одговор затоа што директорката денеска немаше време за екипата на Телма. Патот има директорката. Нема да може да разговараме? Не. Така ми рече, се одреќе. Од Министерството за труд и социјална политика вчера информираа дека надзорот во постапувањето на центарот во Охрид ќе покаже дали е реагирано навреме во случајот на 11-годишното момче, а тврдењето на директорката дека нема капацитет во малите групни домови велат е неточно.